можем сидим, так не можем. А ќерката ќе дојде, ќе напре зеленте. Па ќе отиде. Значи вие барате, ако може да ви се помогне куќава да ви се... Куќата само, Исак. Само куќата да се даде помог, куќата да се напре. Не е кујне што с куќа, три оделени. Две соби купатило, доле имам подру. Да ме пак дојде спрат на куќата. Сами бевте кога се случија поплавите? Само бев, само. Сами ли бевте? Само, само. Ја свано грми, пука, све се, ме страв се стискам, лупа по прозорите градот. Ја се чудам што е. Па са бајле која дојде ќеркава, да ме земе, па синот гледа и чути. Викам, при куќа ја се, и таа е долниот спрат. Латена, герба, ќерка го чиштила, ма не е чиштена. И да рече, ой, мајде, кај ќе одиш, еве ти куќа, ако не ќеш тука, да седиш горниот спрат е пола, чист. Тој четири соби држи. Доле се четири на другиот си. И ја кај мене беше и да спратна, ма е постара куќата, е пропастена. И патос пропастен и озгорасен. Дојте, да ти кажам искрено, све чисто да ти кажам, пошто ја како станам од постела, искочив надвор, гледам каква е лоша поплавата, грми, вода тече низ двора, народ, војска, ма колку, помоќ дава кој како може. Кој ве смести овде? Кој ве смести овде? Дојде ќерката. Унуката и ќерката овдека, од кај знале, што знале, не знаме, донесо овдека. И ја кога дојдов овдека, су плакла, су не хела да се искочам од куќа. Тие ме донеса као присилно ќерката и унуката. Е, дека ќе ме сместат овдека, ко шеф, што е тој? Кај ќе биде, што ќе биде, кај ќе биде, што ќе биде? Многу народ имало донесено по све и овдека и друга зграда исто таква. Немало место. Кога ме донеса на она, ондека на скалине, уште тога и реков, ја не су за ондека за по скалите. Не, ќе одиш. И од скалите су падната ондека. Од горна скала се слегувно, тие лизгадне ли се тоа циментот, падната и тука се пропасти. И што кичмата, така бе болна, сега су уште по-болна, кичмата, грбот. Раката е заболена, не можам да ја кренам ни лево, ни десно.